Борјан, мислам дека во психологијата тоа е добро втемелена една теорија дека потребата на луѓето да мразат е поголема од потребата да сакаат. Во политикологијата традиционално десничарските партии играат со стравовите, левичарските играат со надежите. Стравот е многу посилно чувство. Стравот е чувство кое мобилизира. Проблемот е што кај стравот, кога ќе почнеш да се играш со него, ако ти излезе од контрола, потоа е многу опасно. Кај надежите, ако ти излезе од контрола, ќе ги изгубиш изборите. Ја имаш ова и кога тоа ќе дојде во ехо комората на социјалните мрежи, меѓутоа тоа им даде на масите можност да најдолните чувства анонимно ги артикулираат. Веќе знаеш како анонимноста во комбинација со емоциите е многу опасно оружје. Види, да им порачам на сите, мене тоа стварно не ме допира. Веќе не знам што све не ми правеле, не знам што се не кажале, не знам што се не направиле, не знам што се нема да измислат да направат. Моето едно појавување на, дали има 60 минути тој разговор таму, со еден одличен професионалец како што е Гоце Михајловски од Канал 5, сепак ја покрена дебатата. Ќе завршат и додека траат сите овие плукања, дебатата е почната и веќе се одвива. Тоа е нашата улога. Јас немам никакви други амбиции, ја не можам да земам да го менувам светот. Нити па мислам дека ми е мене работата да го менувам светот. Но нашата работа е да ги отвараме дебатите. Ако може тие дебати да биват во пристојни контексти, убаво. Ако не може, еве, плюкајте на мене, ама разговарајте за ова што вчера го зборевме.